За оваа цел беа набавени 100.000 микрочипови и активноста ќе продолжиме, бидејќи во моментот за сега во системот се регистрирани 49.000 севкупно домашни милионици. Веднаш би сакал да нагласам дека од 1. април апликацијата на чипот ќе се наплаќа 200 денари, а издавањето на пасошот, што следи со домашниот милионик, 120 денари, додека самиот микрочип ќе биде донација од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство.